Денеска во амфитеатарот на Правниот факултет во Аслам се одржа хуманитарен настан, чија цел е собраните средства да бидат наменети за помош на деветмесечната Николија од Неготино, на која је диагностициран дефект на десната страна на мозокот. Настанот го организираат членовите на младинската организација Авангарда, поттикнати од иницијативата на повеќе здруженија од Македонија за масовно собирање средства за лекување. Младинската организација Авангарда при Средното општинско училиште Гошо Викентиев од Кочани, еве денеска уште на првиот ден од месец ноември започнуваме со хуманитарна активност која што ќе биде наменета за малата Николија Динова од Неготино, која што има потреба од итна операција на мозокот. Ете, цела Македонија покрена иницијатива да се соберат средства за да можеме да ѝ помогнеме на малата Николија. Така и ние организиравме денес хуманитарен настан кој што ќе содржи повеќе уметности, музика, драма, поетско читање и слично. Настанот се одржува во два термина, првиот од 11:30, кој што ќе биде наменет претежно за основните школи во Кочани кои што ги поканивме, а вториот од 13 часот ќе биде отворен за сите што сакаат да дојдат. Влезниците се по символична цена, односно 30 денари, и се надеваме дека граѓаните ќе дојдат помасовно на настанот за да можеме да ѝ помогнеме на малата Николија. Секако младинската понатаму ќе си продолжи со своите редовни активности по кои што сме препознатливи во градот и се разбира дека ќе се потрудиме колку што можеме да организираме повеќе вакви настани, бидејќи навистина има луѓе на кои што им е потребна помош. Од младинската организација Авангарда истакнаа дека и во иднина ќе продолжат да организираат вакви хуманитарни настани, бидејќи среќни се кога преку вакви настани помагаат и даваат надеж на оние на кои им е најпотребно.